Добро вечер, Македонио. Нова дневна доза на Рапорт со мене. Веќе трет ден изборна кампања, веќе трет ден митинзи, знамиња, говори, ветувања, лаги, брда, долини, мед, млеко, шеќер, брашно, масло, кафе, локум и многу, многу повеќе од тоа. Само во оваа изборна кампања. Океј, одиме на митинг, и тоа на првиот митинг за оваа кампања на ВМРО-ДПМНЕ, одржан завчера во Охрид. Еве што кажуваше таму лидерот на партијата Никола Груевски. Немојте заради некој насобран гнев, заради некој нерешен личен проблем, за кој сте имале очекување дека ќе се реши, можеби и со право. Немојте да направите стратешка грешка. Ве уверувам дека дадовме сѐ од себе. Беше тешко време во целиот свет. Лесно е да се обвини. Не е лесно да се води кормилото на државата. Вие мислите дека мене ми е лесно? Мислите дека така се води држава? Мислите дека е едноставно да донесуваш секакви одлуки и да се расправаш со секакви будали? Па знаете ли колку само ноќи ми останале непроспиени, колку само ручеци неизедени, колку само епизоди од Лисијата неизгледани? Не е лесно. Воопшто не е лесно. Ама ајде, оди објасни им го тоа на оние од А1. Само да критикуваат знаат. А никогаш не им текнало да ме пофалат, да ме охрабрат, да ми речат: „Ајде, ајде, не секирај се, ќе помине.“ Ама ако. Да, почитувани гледачи, навистина потресни сведоштва на премиерот Груевски. Како тргна, уште малку ќе почнеше да ги моли луѓето: „Аман, заман, гласајте за мене.“ Да? Го направил и тоа? Се обраќам на оние гласачи кои гласале за нас, а сега се колебаат, но и на оние кои размислуваат да гласаат за други партии. Секој глас даден за помалите партии, а не даден за ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, е всушност индиректно глас даден за Бранко Црвенковски. И затоа ве молам, ве молам, гласајте за нас. Еве, ако од СДСМ ви даваат кафе и локум, ние и по една чоколада ќе ви дадеме. Само да гласате за нас. Ау, знаев дека партииве прават сѐ само за да дојдат до гласови, ама не мислев дека и буквално ќе почнат да молат. Океј, супер. До крајот на кампањата очекувам некој да клекне на колена и да моли за глас. Ама има време до тогаш. Сега имаме еден многу интересен момент од митингот. Гледајте внимателно, следете ја левата рака на Груевски. Има нешто да ви каже. Почитувани, ве молам да ги спуштиме знамињата, за да можат и сите во задните редови да го следат овој настан. Да ги спуштиме знамињата! Да ги спуштиме знамињата! Да ги... Добро, зошто мислам дека поздравов ми е познат од некаде? Ама никако да ми текне од каде. Ако ми текне, ќе ви кажам. За сега, чао.